Поларните температури и грипот причина за продолжување на зимскиот распуст на учениците. Наместо на 18 јануари, второто полугодие ќе стартува во понеделник на 23. Училиштата се подготвени за почетокот на наставниот процес и она што е најважно, грејните системи постојано се одржуваат. Состојбата во однос на грејењето е стабилна, односно техничките служби постојано, секојдневно, по неколку пати во денот превентивно ги уклучуваат системите за грејење за да не настане и да се контролира да не настанат евентуални штети и проблеми во однос на системите за грејење. Иако децата од детските градинки немаат распуст, нивниот број во овој месец секоја година се намалува, а годинава сруши рекорди. Во детската градинка Стибо од 800 деца престојуваат само 100, додека во Вера Циривири Трена од 600 деца, бројот на оние што редовно одат во оваа установа е околу 100 дечиња. Градинките без разлика на бројот на деца имаат одлични услови за работа, а просториите во зависност од температурите се догреваат и со дополнителни грејни тела. Резервите на нафта во градинките се на завидно ниво. Сите простории се топли, затоплени, дури градинките располагаат и со дополнителни грејни тела, доколку е потребно да се вклучат за да се затоплат просториите. Оно што особено е важно во екот на сезоната на грипот, училиштата и детските градинки дополнително хигиената ја одржуваат со редовни дезинфекции на просториите. Дополнително се вршат, дополнителни мерки на чистење, на санирање, на дезинфекција во некои училишта и деретизација во текот на овој зимски распуст. Градинките во сите клонови е направена вонредна дезинфекција согласно препораките кои што се дадени од Комисијата при Министерството за здравство. Во сите клонови, сите санитарни јасли, сите занимални е направена вонредна дезинфекција во градинките. Препораките остануваат исти. Децата кои имаат вирусни инфекции да останат во домашни услови со цел да не се пренесуваат инфекциите.